Имаме предложено 37,5 милиони евра за сите три сектори кои се врзани меѓусебно, едукација, вработување, и затоа уште еднаш ние вложуваме во подобрување на стандардот на луѓето кои живеат овде. Јас во земјава сум бил многу пати за да се справиме со политичката криза, а сега сум повеќе од среќен што го нема алармот на итност и можеме да се сконцентрираме на иднината.